Еј, здраво, дечки. Добре дојдовте на мојот канал. Како што ви обеќав, малце ќе излеземе во прошетка овде низ Бостон. Овде позади мене го гледате Фенвеј Парк. Тој е стадионот на White Sox, клубот на бейсбол од Бостон. Сега ќе заминиме малце, идеме во обиколка, во прошетка. И така да останете, ќе имаме така уклучување, исклучување, дури да стигнеме до одредено место. Целта ни беше да одиме во таа градината што ви обеќав, таа градина во, пак можам да кажам, во центарот на Бостон. Значи, тука е еден овај од најбогатите, најдобрите квартови за живеење во Бостон. Како што ви реков, тука е стадионот, таму позади на километар и пол, едно 15-20 минути пешачење, се наоѓа Harvard University. Болниците се таму, даунтаун е пред нас, ексклузивна ерија за живеење, посебно за млади луѓе кои имаат паричка, нормално. И да не бидам досаден, тука отприлика во овие зградите што гледате позади, апартманите се движат околу 4500 долари за месечно. Плюс, ако имате кола, паркингот е 550-600 долари. Значи, со самото рентање, изнемување на стан, не добивате паркинг, треба си платите паркинг. Со, останете така, тука сега треба поминиме една улица, да видиме како ќе поминиме. Значи, овде нема претрчување, да не бидам типичен Балканец, па да ме кажуваат на телевизија. А во меѓувреме ќе земам едно ливче за лотарија. Денес е понеделник, денес лотаријата е, ајде ќе почекаме овде малце. Лотаријата е 1 милијарда долари. Значи, добро слушнавте, не 1 милион, 1 милијарда долари. Па, случајно, кажаш, ѓалот ни ора ни копа. Ако се добие, се знае што треба да правиме. Така, останете така да не добијам тикет да врвам улицата со уклучена камера, ќе се јавам чим ја поминам улицата.